По долгите преговарања со јавното претпријатие Македонски шуми, Здружението на пензионери од Кочани договори достава на дрва за своите членови до нивните домови. Имено управата на Здружението на пензионерите на Кочани ги информира своите членови дека уплатата за огревни дрва во 2016 година ќе отпочне од 1 април оваа година, петок, на основа договорот со јавното претпријатие Македонски шуми на Република Македонија. Цената на 1 метар просторен изнесува 2744 денари, или вкупно за 6 метри просторни дрва цената изнесува 16.464 денари. Уплатата ќе се извршува на осум рати, седум рати по 2000 денари и една рата во износ од 2464 денари. Од Здружението на пензионери на Кочани напоменуваат дека уплатата може да ја извршат пензионерите и пензионерките кои имаат обезбедено билет за купување на огревни дрва добиен од управата на Здружението на пензионери на Кочани. Уплатата во месец април ќе се извршува за три месечни рати, февруари, март и април, во вкупен износ од 6000 денари. Уплатата на првите три рати ќе се извршува на денот наведен во билетот, а уплатувачот, пензионерот, при првата уплата должен е да приложи лична карта, чек од пензија не постар од 3 месеци и да го пријави својот телефон, фиксен или мобилен. Огревните дрва ќе бидат донесени до местото и домот на живеење на пензионерот.